Состојбата со морбили во регионот што го опфаќа Кочанскиот центар за јавно здравје е мирна. Покрај четирите случаи на заразени од морбили во Кочани, регистрирани се уште два случаи во соседната општина Виница, информираше епидемиолог Горан Николов, одговорен за источниот регион од Центарот за јавно здравје Кочани. Состојбата со морбили во регионот што го покрива нашиот Центар за јавно здравје од Кочани е следната. Значи, четири заболени во Кочани, од кои две деца и две возрасни, и две заболени деца на 13 месечна возраст, од кои едното е и серолошки, значи, потврдено, дијагностицирано, а другото е само со клиничка слика, нели, на морбили, меѓутоа за неколку дена чекаме потврда и за тој втор случај на морбили во општина Виница. Значи, вкупно кумулативно шест случаи на заболени од морбили во, нели, регионот кој што го покрива Центарот за јавно здравје од Кочани. Доктор Николов потенцираше дека во овој регион опфатеноста на вакцинирани деца кои наполниле 13 месеци е опфатена 98 проценти и поради тоа состојбата со морбилите е мирна, додека во Скопје сѐ уште е прогласена епидемија од морбили. Поради тоа тој уште еднаш апелира до сите родители да ги вакцинираат децата, а со тоа ќе ги заштитат од ваквите несакани епидемии.